Масовна посетеност во црквата во Штипско Ново село по повод денешниот празник Рождество на Пресвета Богородица. Верниците запалија свеќи и се помолија за здравје, мир, среќа и берекет. Велат ова е еден од поголемите празници кој се слави, а тоа се докажуваше и преку посетеноста во црквата, како од утринава, така и вчера вечер. Мојата порака до сите православни христијани е да живеат во мир, слобода, здравје, среќа и да нашата Република Македонија да оди во позитивна насока, во поголем развој за сите, благодет за сите Господ нека ни дава. Мир и спокој. Нека се разбира и самите гледате колку многу верници има овде во нашиот православен храм. Нека дава среќа, здравје и се наубаво. Секој пат не може да одам на црква, ама ваа црква, ако ме спречи нешто да не дојдам, иначе обавезно доаѓам. Чувствувам смирење, однесам си мир дома у куќата за здравје, верувам за здравје, за спасение. Палиме си свеќички за здравје, сите дете, помолиме се. Мир, среќа, здравје, ум и повеќе љубов према народот. На 21 септември секоја година православните христијани го слават празникот посветен на раѓањето на Пресвета Богородица, познати како Рождество на Пресвета Богородица. Мајката на Исус Христос, Марија, е позната и како Светата мајка, Блажена Марија, Дева Марија Богородица, а денешниот празник кој се слави околу еден месец по празникот по повод нејзиното упокојување се нарекува уште и Мала Богородица. Пресвета Дева Марија се родила од своите стари родители Јоаким и Јана, кои веќе биле остарени, а немале деца. Тие му се молеле на Бога со плач да им подари чеда, па така Бог им ја подарил ќерката и Божјата мајка. Марија, попозната како Богородица, била родена во Назарет, а 3 години подоцна била одведена во храмот Јерусалимски, од каде што пак се вратила во родното место и таму ја слушнала благовеста на светиот архангел Гаврил за раѓањето на Синот Божи од нејзиното девствено тело. На денешниот ден се слави нејзиното раѓање, а овој празник има големо значење за христијаните. Се верува дека Богородица е заштитничка на мајките и воопшто на леунките, а нејзе треба да и се помолат и жените што наскоро треба да се породат за да имат полесно породување. Исто така се верува дека таа им помага и на жените што се борат за потомство, па затоа на денешен ден тие носеле дарови во црква и се молеле пред нејзината икона.